До крајот на оваа недела Тетово ќе биде украсено за Нова година и новогодишните празници, информираат од Секторот за јавни дејности Тетово. Оттаму велат дека, како и секоја година, главните улици во градот ќе бидат накитени за престојниот период, а украсувањето ќе почне деновиве. Веќе од оваа недела почнуваме со украсување на главните улици на општина Тетово и тоа кон крајот на неделата ќе биде завршен овој процес. Исто така, за новогодишната ноќ се предвидени и разни други активности. Исто така предвидено е за сите деца од градинките, како и за учениците од прво одделение, градоначалничката повторно да подели пакечиња пред Нова година. За дочекот на Новата година, општината ќе организира музички мултиетнички хепенинг. За новогодишната ноќ е предвидена повторно еден хепенинг концерт во градот, каде што ќе земат учество брендови локални, каде што ќе биде пречекана новогодишната ноќ и на тој начин ќе се реализира и оваа активност која што е предвидена со годишните активности. Додека пак во центарот на градот ќе биде поставена една голема украсна елка, која што ќе го украсува градот за новогодишните празници. Деталите за програмата за новогодишната вечер наскоро ќе бидат објавени.